заврши реализацијата на проектот Зелена иднина за нашите деца, меѓуграничен проект од ИПА компонентата на Европската унија, преку кој во изминатиот период се реконструира детската градинка 23 август во село Русиново Беровско и Џани Родари во општината Гоце Делчев, Република Бугарија. Значи во градежните работи спаѓа замена на кровната конструкција и монтажа на термо и хидроизолација, извршена замена на надворешната столарија, загубата на термоенергијата е сведена на минимум, извршена е замена на старото грејење со ново во кое што има котел на пелети. Проектот започна да се спроведува во ноември 2014 година, од вкупно 250 000 евра кои ги имаше на располагање градинката 23 август, околу 180 000 евра беа искористени за реконструкција на градинката во село Русиново. Со задоволство се изведе овој проект, а бенефитите од проектот се тоа што се чувствува уште оваа година, оваа зима, осетивме дека затоплувањето во установата е друго. Ако ние сакаме и водиме политики на зголемување на бројот на членови во семејството, тоа е на тогаш и ние како локална самоуправа сме должни да овозможиме да има оптимални, да не речам идеални услови при воспитувањето, при растењето на тие деца. Сега во нашата ни градинка ни е потопло, поубаво и поварно. Дечињата се задоволни и градинката е многу убава. Супер е. Чисто, педантно. Овој проект за енергетска ефикасност е основа за понатамошна соработка помеѓу двете општини. И се надевам дека и во иднина ќе продолжиме такви позитивни хумани проекти да реализираме со нашите партнери од Република Бугарија. Крај на този проект е начало на нови проекти. Този проект бе един од најдобрите проекти за детска градина Џани Родари съвместно с Община Берово. И мислиме, че ще продолжиме да работиме и още по-добри проекти. Инаку Општина Берово е лидер во регионот кога станува збор за искористување на средствата преку ИПА компонентата на Европската унија. Бизнес инкубаторот во Берово е само еден од проектите кои произлезе токму преку искористувањето на средствата од Европската унија.